помина само еден месец, а изјавата на вториот човек во животна средина за приватните мерни станици за квалитетот на воздухот веќе претендира да стане evergreen. Креирајќи политика со али експрес сензори, може само да настани паника помеѓу граѓаните. Пораката на Макрадули стана популярна поради острите реакции на јавноста која е се почувствителна на темата загадување на воздухот. Свој став има и авторот на апликацијата Мој воздух, која ја создаде навиката да се проверува каков е воздухот во секој момент. Треба сериозно да се фокусираат повеќе на носење решенија на загадувањето, него на бунење околу AliExpress мерни станица. AliExpress аматерско лабораториско референтно калибрирано. Мерењето на загаденоста на воздухот се прави на разни начини и за разни намени. Ова не е прилог само за тоа на кои мерења треба да им веруваат граѓаните, туку и за тоа кои мерења треба да не засегаат нас граѓаните, кои науката, а кои државата. Мрежата за следење на квалитетот на воздухот на Министерството за животна средина има вкупно 18 мерни станици распоредени во 11 града. Само во Скопје има 6. Ова е мерната станица во скопската населба Ѓорче Петров, сместена во дворот на основното училиште Коста Рацин. Секоја станица треба да мери PM10 и PM2,5 честички, јаглероден моноксид, азот диоксид, озон и сулфур диоксид. Но оваа станица повеќе од еден месец не мери PM10 и PM2,5. Концентрацијата на овие честички последен пат е регистрирана на 22 декември минатата година. Лјупчо Гроздановски и Игор Атаносов се инженери во Министерството одговорни за одржување на целата мрежа. Проблемот со оваа станица е со инструментот за суспендирани честички со големина до 10 и со големина до 2,5 микрометри. Што имаме некои технички проблеми, сега сакаме да направиме некои споредбени мерења во друга станица со одреден дел кој што ќе го земеме од оваа станица. Станува збор токму за овој дел, што личи на цевка. Лјупчо и Игор го тестирале и во лабораторија. Таму работи, а тука не сака. Повеќето од овие мерни станици се обезбедени со поддршка од Европската Унија. Една може да чини и до 200.000 евра, а функционираат по референтни методи и се калибрирани во странство. Според инженерите, оние инструменти што работат се со висока прецизност и граѓаните можат да им веруваат. Ако ја гледаме како целина, сите 18 станици функционираат, меѓутоа понекогаш постојат проблеми со некои одредени инструменти. Се додека не се отклонат техничките проблеми, ние не можеме да ги вратиме повторно во функција. Во согласно со нашите можности и во согласно со резервни делови кои што ги имаме, на тој начин ги оспособуваме инструментите за правилно функционирање. За станиците постари од 10 години, а повеќето се, тешко се наоѓаат резервни делови. После 10 години самиот производител, со оглед на тоа дека произведува нови модели, не гарантира дека може да се најдат делови за постарите модели на инструменти. Понекогаш се соочуваме со проблем во однос на наоѓањето на тие резервни делови. Делот што не работи го однесува во Тетово, за да проверат дали ќе функционира таму. Тетовската станица е комплетно функционална. По тестирањето се покажа дека проблематичниот дел тука работи. Ќе пробуваме на некој начин да со замена на одреден резервен дел кој што би го набавиле во годинава што доаѓа, за да можеме да го отклониме проблемот. Според податоците што можат да се најдат на интернет страницата на Министерството за животна средина, покрај станицата во Ѓорче Петров, целосни податоци не испраќаат и станиците во населбите Центар и Карпош, како и во Битола, Гостивар и Лазарополе. Повеќето станици не ја мерат концентрацијата на PM2,5 честичките. Но Министерот за животна средина Насер Нуредини тврди дека не е така. There's only one station not working. It's the mobile station Ѓорче Петров. I don't know from when the data is that the other stations were not working.
I know that last year we had a few not working. We have repaired all of them. We repaired 6 stations to measure the PM10s, in which we invested over 180,000 euros. It is very true. If we don't have the data, we won't be able to find the source of the pollution. If we know the source of the pollution, we might be able to actually find the solution. Загадувањето на воздухот го мери и Штипскиот универзитет Гоце Делчев. Тие имаат своја мрежа од мерни станици поставени во Прилеп, Кавадарци, Струмица и Штип. Но овие мерачи не се референтни, односно не мерат со прецизност како оние на Министерството, туку се индикативни, што значи дека може да сигнализираат да се направат попрецизни мерења. Она што универзитетот може да го прави прецизно кога е во прашање загадувањето, е лабораториска анализа на составот на примероци од воздухот земени од надвор. Современата лабораторија е акредитирана за такви испитувања од 2014 година. Нашето мерење има висока точност, но му е потребно време, потребно ни е време за да ги завршиме сите анализи и за да може да добиеме резултати. Професорот Дејан Мираковски смета дека следењето на аерозагадувањето во долги периоди и постојаното прибирање податоци за загадувачките материи без прекини се клучни за државата да креира мерки и стратегии. Ако немате доволно мерење или не е соодветна покриеност, многу често може баш у периодите кои е екстремно висока концентрацијата, вие да ги немате вредностите, што за жал се и случува со одредени типови на мерење, не работат под 0 степени мерните уреди, кое е многу студено, например, не работат. Меѓутоа, загадувањето се јавува кое е многу студено и вие ги губите податоците за периодот кој што е витален за оценка. И затоа, ако сакаме добри оценки, ни треба прво добар мониторинг, тие параметри да се следат точно, за да можеме да оцениме дали одиме у добар правец или не. Прилеп нема мониторинг станица од Министерството за животна средина. Освен едната станица од Штипскиот универзитет, има и алтернативен систем од 6 мерачи кои се дел од проектот наречен Екомонитор. Системот е развиен од компанијата Инфопроект со поддршка од Фондот за иновации. Петар Ордановски е главниот инженер кој работи на производството на станиците. Мерните станици ние ги склопуваме кај нас. Единствено што набавуваме од странство се сензорите, бидејќи користиме сензори набавени од Европска Унија за ПМ честички, за температура, притисок, влажност и останатите сензори, сите поседуваат CE маркица, CE сертификат. Нив ги набавуваме, а се останато, вклучувајќи го и целиот софтвер, комуникацијата, склопувањето на кутии, замислата на целиот производ е патентирана и ја произведуваме во Македонија ние. Ордановски ја согледал потребата од ваков проект поради малиот број државни мерни станици, кои во исто време се многу скапи. Според него, на овој начин се создаваат станици кои се многу подостапни и, иако не се референтни, сепак мерат со голема прецизност. Тоа е всушност хиперлокален систем за мониторинг на загадувањето и други метеоролошки параметри во урбаните средини. Зошто е хиперлокален? Хиперлокален е бидејќи со голема точност на ниво на улица може да се определи колку е загадувањето. Така и он е замислен да има многу мерни станици кои комуницираат со комуникацијска станица и притоа со големо ниво на гранулација и точност може да се утврди колкаво е загадувањето и секако и други метеоролошки параметри во еден, да кажеме, општина, град или слично. Покрај Прилеп очекува соработка и со други општини и компании за поставување вакви мерни станици. Ордановски порачува дека борбата против загадувањето започнува со мерење. Креирајќи политика со али експрес сензори, може само да настани паника помеѓу граѓаните. Загадувањето на воздухот го мерат доброволно многу други граѓани со мерни станици кои заменик министерот за животна средина Јани Макрадули ги нарече али експрес. Резултатите од тие мерења ги обединуваат платформите како на пример Пулс Еко. Дарко Арсовски од скопската населба Карпош поставил една таква AliExpress мерна станица. Искрено сум презадоволен. Редовно правам анализи според станицата главна што е на неколку километри од кај мене и мојата станица и разликата околу 5% во загадувањето на воздухот. Ја поставил за да знае каков е воздухот во неговата непосредна околина и вели за да знае кога може да отвори прозорец за да проветри. Сите делови заедно го чинеле околу 50 евра. Мерна станица за воздух PM10 и PM2 частички, температура, влажност и звук.
Тие се нарачуваат работи, се нарачуваат каблињата, се нарачува плочата, се склопува прилично едноставно, буквално може основците да го направат тоа со малце по-добро знаење. И само се монтирав кемена на тераса. Сена се околу 5 сати ми требаше. И од тогаш наму цело време си имам податоци. Арсовски смета дека поставувањето вакви мерни станици треба да се потикнува, бидејќи се корисни кога државните мерни станици не работат. Во меѓувреме може да се користат овие AliExpress станици. Значи, не треба се отфрлаат. Тие си имаат придонес кој што го прават, кој што им помогнува на нив да направат подобро својата работа. Општините што вика може да ги стимулираат користење на нив бидејќи нив им годи. Кога општината планира нешто, не може да се осврнува само на мислењето на граѓаните, треба да се осврнува и на податоците. Резултатите од мерењата на загадувањето на воздухот од сите споменати извори, Министерството за животна средина, Универзитетот Гоце Делчев, како и волонтерските мерни станици, ги собираат и објавуваат на едно место мобилните апликации. На најпопуларната, Мој воздух, со покрупни букви е напишана локацијата, додека под местото на станицата, со ситни букви, пишува и од кој систем се добиени податоците. Авторот на оваа апликација, Горјан Јовановски, кој живее и работи во Холандија, се согласува дека аматерските мерни станици не се референтни како професионалните на Министерството, но смета дека воопшто не се за подценување. Волонтерските мерни станици секако се од понизок квалитет споредба со тие државните кои што се неколку стотици илјади евра коштаат. И секако дека нивото на точност ќе биде помало. Но дека тие станици се страшно различни од државните, не е вистина. Сепак, останува дилемата. Дали граѓаните, кога на телефонот ќе видат црвен аларм за загаденост, прават разлика за тоа каде се мери квалитетот на воздухот? На нечија тераса или од државна мерна станица? Не верувам дека тие станици креваат паника доколку се правилно поставени од страна на граѓаните. И верувам дека луѓе треба сериозно да се фокусираат повеќе на носење решенија на загадувањето него на бунење околу AliExpress мерни станици. Акредитираните станици на Министерството се единствени врз основа на чии податоци се креираат политики и стратегии против аерозагадувањето. Но и алтернативните станици имаат своја вредност. Ако не друго, барем да прават притисок врз државата да ја шири референтната мрежа и да презема мерки против загадувањето.